Појдовна точка при формирање на оваа програма беше безусловно и бескомпромисно почитување на закони, се со една цел, нормално водоснабдување и одведување на урбани отпадни води во општина Куманово. Драго ми е што советниците, буквално од сите советнички групи, ја препознаа оваа наша интенција и дадоа поддршка и на програмата и на одлуката за водоснабдување. Она што не очекува во следната година, значи, еден мал инвестициски бум, значи, ќе се гради канализациона мрежа, односно ќе се репарира и гради канализациона мрежа во должина од 20 километри, треба да отпочне изградба на атмосферска мрежа, исто во должина од 20 километри, и замена на околу 10.000 застарени водомери со цел намалување на загуби на вода на ЈП-Водовод. Вредност на овие проекти е близу 6,5 милиона евра, што значи дека во наредниот период, до крај на 2017 година, Куманово ќе го претвориме во едно мало градилиште, се со една единствена цел, значи нормално водоснабдување и одведување на урбани отпадни води и задоволен крајен потрошувач, тоа е граѓанинот на општина Куманово. А колку обезбедува овие средства? Значи, средствата за првиот проект во вредност од околу 5 милиони евра замена на изградба на нова канализациона мрежа се од Европска инвестициона банка, значи тоа е грант, а средства во износ од околу 1.600.000 евра за замена на водомери се преку ИПА фондови на Министерството за инвестиции.